Со почетокот на новата академска година ќе започне и нова реформа на системот на специјализации и субспецијализации на медицинските факултети во Скопје, Тетово и во Штип. Фокусот е во две клучни области – интерната медицина и општата хирургија. Сите колеги кои што се во процес или студенти кои што се на специјализации до трета година, ќе може да се префрлат во новата програма, во новиот курикулум, додека тие што се веќе на трета година ќе треба да завршат со старата програма. Системот на специјализации и субспецијализации кои се применувал досега покажал дека специјалистите имаат недоволна практична подготовка и ограничена применливост, особено во интензивната и итната медицина. Интерната медицина и општа хирургија, да не ја прескокнам, се нешто што е основа на медицината. И затоа инсистиравме да тоа биде нешто што сите колеги ќе имаат сериозна основа за да може према потребите на нивните болници да идат да се надградуваат. Но основата, онаа што ние имавме постарите генерации, е нешто што секогаш држи да можат нашите колеги низ натрешноста да имаат поголема можност со поширок диапазон на припишување на лекови и на работа да си го оправдаат. Реформата најпрво треба да помина на владина седница, пошто универзитетите ќе започнат академската постапка за нејзина имплементација. Научно-наставниот совет на медицинскиот факултет во Тетово се осогласи и даде одговор дека се прифаќа таа измена. Тоа е една сериозна реформа, доколку вака како што е сега замислена, ја имплементираме во иднина. Тоа ќе овозможи, верувајте, многу подобрена здравствена заштита на целата територија на државата, што е во крајна линија и целта на сето ова што го правиме. Направени се опсежни анализи за потребата да се изврши укинување на овие насочени специјализации, зашто за прв пат сега голема благодарност во која што се вклучени тимови од трите факултети, од факултетот од медицинскиот факултет на УКИМ, од Тетово и од Штип. Така да тимовите имаат работено, разгледуваат и се уште се прават анализи во однос на потребите за укинување на овие насочени специјализации. Новиот модел предвидува и усогласување на постојниот кадар. За дел од специјалистите ќе има едногодишни програми, додека за други се предвидени 2 годишни програми за надградба според новите специјализации.